Почитувани граѓани, почитувани родители, почитувани просветни работници, постигнавме договор за рекорден раст на платите во образованието од нови 15%. Владата предводена од Социјалдемократскиот сојуз на веќе постоечките 21% во изминативе 4 години донесе одлука од септември платите во образованието да ги зголеми за нови 15%, или вкупно во изминативе 5 години рекордни 36%. Само за потсетување, владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ во 11-годишното владеење платите на просветните работници ги зголеми за мизерни 4%, додека владата предводена од наша страна за неверојатни 36%. Со оваа одлука, со овој договор, уште еднаш покажавме кој вистински се грижи за вработените во образованието, кој предизвикува хистерии и кој повикува на деструкции. Уште еднаш покажавме дека работиме со план, работиме посветено и се грижиме за секој граѓанин. Благодарам. Уживајте во најелитното фудбалско доживување, Лига на шампиони, на Арена Спорт и Арена Премиум каналите на кабелскиот оператор Инел. Повеќе инфо на www.inel.mk и 043 550 550. Да навиваме заедно со Инел. Бензинска пумпа ДМД Оил.